симптом беше, пошто ме болеше препоната лева, тоест, да, десната, уствари. Ме болеше две недели и она тупа болка, некоја глупа болка и викам, че, што се случува со мене? Едниот тестис ми беше скроз поразличен од другиот, као орев некој тврд да имав. И викам, чекај, ова не е нормално, ајде идам да видам, да се прегледам. Мислам, тешко ми е многу да зборувам на оваа тема, ама ете, да ја кренеме свеста малце да се проверуваат, пошто маживе се срамат од денешно време, зашо да идам на уролог, па ќе ме фаќат доле, па све, мислам, тоа се глупости, тоа се, идете, прегледајте си се, не е ништо страшно, као за здравје се работи. Тестирањето за ПСА во нашата амбуланта во месецот на машкото здравје се изведува со зимање на полна крв од прст. Резултатите се добиваат истиот ден или евентуално наредниот, во зависност од тоа колкав ќе биде бројот на пациентите што ќе се јават на нашава акција. Редовно не одам, затоа што довде ми е дојдено и таква работа, тоа здравство ти е врати. Треба да закажеш термин, треба да појдеш на уролог, треба да појдеш на интерниста, па со месеци, со, не дај Боже, години чекаш и таква работа. Е, ова нешто што е сега во ходников овде кај нас, многу говори дека нешто со редовното здравство, со државното здравство не е у реду. Очекуваме ова да биде традиционално низ годините. Во ланската акција се пријавија повеќе од 500 наши сограѓани и оваа година бележиме огромен интерес за бесплатниот скрининг. Стигмата ќе се намали кога сите ќе го смениме тој семеен наратив. Кога ќе признаеме дека и кога ќе ги охрабриме мажите дека мажите имаат право да бидат ранливи, мажите имаат право на емоции и мажите имаат право да покажат и да побараат поддршка. Како што одат жените, така треба да одат и мажите.